организираме меѓународен кошаркашки турнир, трети по ред во Струмица, со поголем број на учесници, екипи од надвор од нашата земја и домашни екипи. Гостуваат Варна од Бугарија, Леско од Србија, нашите екипи Кавадарци, Битола, Велес и домаќинот КК Ветерани Струмица. Турнирот ќе се одржи на 29-ти, на самиот ден на карневалите, малку да добие посвечен карактер. И тоа во спортската сала Партизан, со почеток во 10 часот. Натпреварите продолжуваат истиот ден и истиот ден завршува турнирот. Така да што екипите ќе имаат време да осетат и атмосферата на карневалот. Како ќе биде поделени, ќе бидат во групи, со оглед дека шест екипи, ако колку што ве бројав? Точно така, ќе има две групи, по три екипи. Секој со секој игра, се добива по две утакмици секој да игра. Победникот игра за прво, второ место. Веќе играме со нив може до 15, 20 утакмици и се знаеме, како што викаме ние, у душа ги знаеме и двете екипи. Па мислам оти оваа година треба да го освоиме првото место у Струмица на турнирот. Ве фаќа страх повеќе од Лесковац или од Борец? Повеќе не фаќа страх од Лесковац. Лесковац е подобра екипа. Била е у прва југословенска лига, у прва лига е играла, имат добри играчи и сега да, мислам, ветерани сме сите, ама уште стои тој што знае да игра, знае и на стари години да игра. Шом 4 години постоиме, 4 години правиме меѓународен турнир, значи уште има во нас младост. Уште сме млади и не се предаваме. Во секој случај се трудиме да направиме се што е најдобро за нашите гости, како од странство, така и од нашата држава. И благодарење на градоначалникот кој доста ни помага во овие наши проекти. Тоа сака малку повеќе организација, малку, знаете како оди, вие сте долго време околу спортот, во спортот, но функционираме, јас мислам, доста добро. Еве, пред 10, 15 минути добивме мејл да играме во Турција, во Истанбул. Не бараат сегде, ба, не, ние сме клуб, не сме шала, ако сме ветерани. Заден пат бевме во Волос, пред месец дена, пред 3-4 месеца бевме во Варна, сега треба да одиме во Лесковац, имаме покана за во Белград, имаме покана за во Задар, само да може да патуваме, само веќе и патувањето е тешко, така да ги изречуваме турнирите. И за крај, што очекуваш од овој турнир? Дачо рече прво место, оптимист некако и стратегот ваш, може ли конечно прво место на свој терен? Па не, јас сум како Пиер Кубертен, да се учествува. А што ќе биде, да биде дружбата најважна. А дружбата ќе биде карнавалска после утакмица, сигурно.